Почитувани сограѓани, еден од капиталните проекти во градот кој ќе биде комплетно реализиран во наредниот период е партерно уредување на градската река по целиот тек и доградба на кејските ѕидови на речното корито. Се планира нивелирање, озеленување и партерно уредување со различни содржини на коритото на градска река, на потегот од Малото мовче пред базенот до мостот Димо Наредникот. Градската река ќе стане еден од најубавите простори за одмор и рекреација во градот, место какво што имаат сите поголеми европски градови. Речното корито ќе ги има следните содржини: трим и велосипедска патека, клупи, осветлување, корпи за отпадоци, помошни мовчиња. На одредени делови ќе се изврши проширување на коритото, ќе се изградат и слапови на градската река, детски реквизити и пристапни рампи за инвалидизирани лица. Сите материјали и елементи кои ќе бидат вградени во речното корито ќе бидат од природни материјали и фиксирани, за да не претставува опасност при надоаѓање на поголеми количини на вода. Кога станува збор за речното корито, мора да ја споменам изградбата на крстосницата со кружен тек над градска река, кај мостот Табана, со што ќе се зголеми безбедноста, проточноста и ефикасноста на сообраќајот. Кружниот тек ќе биде во состав на реконструкција на улицата 11 Октомври, која ќе прерасне во булевар со четири коловозни ленти, среден зелен појас со улично осветлување, велосипедски патеки и двострани тротоари. Проектот е вреден 120 милиони денари или 2 милиони евра, а парите веќе се одобрени од Светска банка. Рокот за реализација на овој проект е 2018-2019 година, а неговата изградба ќе започне веднаш по изборите. Нов мост ќе се гради и на улицата Победа, која ќе ја поврзе населбата Типски куќи со улица Александар Македонски на излезот од Лукойл. Планирано е на градската река да бидат реконструирани и мостовите на улицата Трајко Николовски во Сточен пазар, Димо Наредникот и Малото мовче кој излегува на Стара црква. Ќе бидат изградени неколку нови пешачки мостови. Два пешачки моста на Дабнички канал за поврзување на населбата Типски куќи со Аличаир. Ќе се гради и пешачки мост за поврзување на улицата Андон Слабејко со улица Кеј 9 Септември. Ќе се гради и пешачки мост за поврзување на населбите Жабино Мало со Сточен пазар кај новото училиште. Кога станува збор за градската река, исто така се планира изградба и на кејски ѕидови, како и доградба на речното корито по горниот и долниот тек на реката, и тоа во горниот дел од базенот до Малото мовче, а во долниот дел на реката од улица Димо Наредникот до населбата Сточен пазар. Со ова Прилеп во наредниот период ќе го добие едно од најубавите речни корита, зголемување на парковските површини, заштита на животната средина и избогатување на спортско-рекреативниот живот. Гласајте за чист и зелен Прилеп. Гласајте за најубавиот и најеколошки град во Македонија. Гласајте за број 13, заедно со вас да продолжиме со нашите дела, да бидиме горди Прилепчани.